поскапува паркирањето во Штип. Некои услуги ќе бидат со 3 до 4 пати по високи цени. Цената за час паркирање останува 20 денари. Најголема разлика ќе има кај дневниот билет, кој од 60 се покачува на 80 денари. Поскапува и месечниот и годишниот билет за вработените. За закуп на паркинг место, наместо сегашните 10, ќе се плаќа 33.000 денари. За Општина Штип и јавното предпријатие Стипион, новите цени се исправање на популистичките мерки на предходната локална власт, што лани во предизборниот период нереално ги намалила цените за паркирање. Измените што ги предлагаме во ценовникот, во минатото беа и поголеми, меѓутоа драстично беа намалени, меѓутоа и вака зголемените цени се далеку поевтини, далеку помали во однос на околните градови. За опозицијата во Штипскиот совет, новите цени нема да го решат хаосот во централното градско подрачје, а се сомневаат дека зголемувањето ќе финансира партиски вработување во јавното предпријатие. Не предвидува расчистување на сообраќајниот метеж, не предвидува враќање на парите кај граѓаните како што се спомнуваше пред избори, туку ќе предизвика дополнителни финансиски импликации кај џебот на граѓаните. Со поскупувањето не се опфатени месечните и годишните билети за станарите во централното градско подрачје. Во овој дел, решение за сообраќајниот хаос ќе се бара во поместување на паркинг местата на сегашните тротуари, а пешаците ќе добијат конзоли над коридорите на одиње.